Навистина ми е задоволство што денеска можеме да зборуваме за одбрана, меѓутоа надвор од стандардните, да кажам, воени теми. И задоволство ми е што можам да кажам дека после еден подолг период на оваа тема можеме да кажеме дека заедно како држава сме успеале и во поврзувањето на државните институции со академската фела, но и во поглед на поврзувањето на академскиот свет, истражувањата, науката со економијата. Денеска покажуваме дека нашата земја не е само воена сила која што може да придонесува во НАТО алијансата, туку дека во НАТО алијансата можеме да придонесуваме и како иноватори, и како луѓе од науката и да покажеме дека државата има што да понуди и на овој план. Иновираме и поддржуваме иновации кои што ќе значат и подобра армија и кои што ќе значат посилна алијанса. Честопати кога зборуваме за придобивките од членството во НАТО алијансата, зборуваме за сигурност и за безбедност. И тие се важна работа, но тие се само една алка во синџирот. НАТО алијансата значи и поддршка на економијата, НАТО алијансата, денеска ќе видите дека значи и поддршка на науката и поддршка на академскиот свет. Со учеството во оваа НАТО програма од страна на еден тим предводен од професорот Јорданов, ние покажавме дека знаеме да ги поддржиме нашите научни достигнувања, да им дадеме шанса на нашите научници, меѓутоа дека таа шанса ја увидоа и ја поддржува и НАТО алијансата. И сакам, почеститајќи му го успехот на професорот Јорданов и целиот негов тим, да кажам дека ова го сметаме и како повик до сите истражувачи, до сите научници, да ја пробаат шансата која што ја дава НАТО програмата Наука за мир, програма која што и предходно беше отворена за нас, но сега како земја членка можеме да бидеме дури и предводник на ваквите тимови. Поучени од ово искуство, поучени од фактот дека со ваквите средства на нашиот Скопски универзитет ќе можеме да ангажираме дополнителни млади кадри, ќе можеме да ангажираме и постоечки научници и да им дадеме шанса и на армијата да има добри продукти, но и на македонската економија да има нови шанси за заработка, се во ова се надевам дека ќе биде добра порака до нашиот академски свет, нашата академска заедница да бидат поангажирани и да знаат дека ќе ја добијат секогаш поддршката на државата, на владата и на Министерството за одбрана. Нашите планови за 22 година се уште поамбициозни. Би сакале и во буџетите за одбрана да обезбедиме еден дел од средства кои што ќе ги намениме за поддршка на домашните научници и на домашната наука, а се со цел и ние да го следиме чекорот на НАТО, кој се повеќе се врти кон иновации, кои се важни во одбраната и кои што ќе значат дека алијансата и ние како нејзина членка нема да го изгубиме чекорот со технолошкиот развој, кој ја дефинира и нашата безбедност. Така што сакам да честитам на вистина на професорот, ова пред се е успех негов и на неговиот тим, за тоа што ја добија поддршката на НАТО, но и да ја испратам пораката дека како Министерство за одбрана сакаме да покажеме дека имаме капацитет дополнителен, не само воен, туку и научен, да придонесеме во алијансата, а воедно и да ги поддржиме нашите научници. Ви благодарам. Овој проект има за цел да развие повеќе функционална униформа, која што ќе биде огнеотпорна, која што ќе штити од микроорганизми и од УВ зрачење, и што е најбитно, ќе детектира нервни гасови со промена на самата боја. Постапката за добивање на вакви војнички униформи ќе биде со така наречената слој по слој технологија, која што е една од најновите технологии за добивање на нанопремази на површината на војничките униформи, со тоа што ќе се добие повеќе функционална униформа, која што ќе биде лесна и што е најбитно, ќе биде комфорна. Наместо да се направи војничка униформа која што ќе биде многу тешка и некомфорна, со ваквите нанопремази ние ќе можеме да добиеме униформа која што ќе ги оствари саканите својства, меѓутоа ќе биде комфорна за самите војници. Овие својства
ќе се постигнат со ова техника, меѓутоа ќе се користат хемикалии кои што представуваат отпад од одредена индустрија според концептот на циркуларната економија. Проектот ќе го реализираат научни тимови од Технолошко-металуршкиот факултет при УКИМ од Скопје, Технолошко-металуршкиот факултет од Белград во Србија и Универзитетот Тексас А&М од Тексас во Соединетите Американски држави, кој што е и носител на проектот. Идејата за овој проект се разви за време на мојот 9-месечен престој во Соединетите Американски држави како стипендист на Fulbright програмата која што е поддржана од владата на Соединетите Американски држави. Подоцна заедно со професорот Джейми Грунланд, со професорката Маја Радетич, ова идеја ја преточивме во предлог проект кој што го аплициравме на науката на НАТО, на програмата наука НАТО наука за мир и безбедност. Сакам да истакнам неколку аспекти за овој проект. Прво, за време на овој проект најмалку двајца млади истражувачи од Република Северна Македонија ќе се едуцираат во областта на нанопремази и во областта на депонирање на наночестички во Соединетите Американски држави и во Србија. Понатаму Технолошко-металуршкиот факултет во Скопје ќе добие лабораторија за напредни материјали која што ќе биде во вредност од околу 90.000 евра, која што ќе биде една од малкуте кои што ги има во југоисточна Европа. И на крајот сакам да истакнам дека со ова заедничка работа на овие научни тимови ние ќе создадеме технологија која што ќе биде многу битна за нашата земја, меѓутоа ќе биде битна и за останатата научна заедница. Со денешните изјави сакам да ги поттикнам и останатите научни тимови од нашата држава да аплицираат на оваа програма. Како што кажа министерката, сега, бидејќи сме ние НАТО членка, сега и како лидери во конзорциумите. И сакам да истакнам дека НАТО програмата е интересна затоа што некаде околу 30 до 40% од аплицираните проекти добиваат подршка од НАТО, секако доколку се исполнет и барањата кои што ги бара НАТО Алијансата. На крај, сакам да истакнам дека за да се добие ваков еден проект, многу е битно проектот да има крајен корисник. Ние сме благодарни затоа што проектот го препозна Министерството за одбрана на Република Северна Македонија и министерката госпоѓа Радмила Шекеринска, како и текстилната компанија ЕАМ од Штип, која што и господинот Александар Патраклиски, која што е компанија за бојање, доработка и печатење на текстил. Затоа сакам да изразам благодарност и до министерката Шекеринска и до господинот Александар Патраклиски. Ви благодарам.